Наставната програма на Институтот за комуникациски студии беше клучниот фактор поради кој пред две години се одлучив своите магистарски студии да ги започнам токму на овој институт. Пристапот до најрелевантна и најмодерна литература, интерактивноста во наставата, како и силната ориентираност кон практична работа за време на студиите, според мене се клучните карактеристики на студирањето на Институтот за комуникациски студии. Овие фактори, според мене, се најважните за сите оние студенти, професионалци од областа на комуникациите и брендирањето, кои што сакаат своите знаења и способности да ги усовршуваат во оваа област, дека институтот е токму вистинското место за нив. Програмата за постдипломски студии менаџмент на стратегиски комуникации за мене го понуди идеалниот баланс од два аспекта. Првиот, соодносот помеѓу времетраењето на студиите со моите професионални обврски, кој што се поклопи одлично благодарејќи на одлично скроената програма од луѓето кои што работат во институтот, и вториот аспект е квалитетот на предавањата, односно фактот дека на овој институт предава еден од најдобрите професионалци во Југоисточна Европа. Институтот за комуникациски студии нуди теоретско знаење, но и практични истражувања во широката палета на предмети кои што ги водат реномирани професори кои што се достапни во секое време за консултации. Постдипломските студии се на највисоко едукативно ниво, каде што имаме можност да ја следиме наставата и успехот на студентот преку интранет. Магистерските студии генерално се промовираат како мултидисциплинарни и различни насекаде, меѓутоа студиите кои што се на ИКС се буквално тоа. Реално ИКС со литературата и со пристапот кон странските професори и експерти нуди едно богатство и во теорија и во пракса. И тоа е достигнување кое што не би требало да се испушти. Оваа програма што ја имаме тука, мислам дека е многу квалитетна, квалитетот на студиите, самите наставата, обврските на кандидатите, болонскиот процес кој е апсолутно присутен во тие студии, даваат за основа да се оцени дека тие студии се прво апсолутно неопходни кај нас, потребни во јавноста, во комуникацискиот живот. И трето, дека кандидатите вистина можат многу да придобијат со завршување на тие студии. 23 години управувам со локален медиум во Тетово, релативно долго искуство за еден менаџер. Меѓутоа, дигитализацијата и новите IT технологии бараат нови знаења, нови природи и тактики за менаџирање. Јас се одлучив моето усовршување да го продолжам на постдипломските студии во Институтот за комуникациски студии во Скопје. Акцентот во постдипломските студии го ставаме на оспособувањето на студентите не само за теоријата во овие области, туку и за истражувачкиот процес. Значи, студентите учат како да испланираат едно истражување, како да навлезат во теоријата, да направат осврт врз литературата за темата која ја истражуваат, како да го осмислат емпириското истражување, кои методи да ги одберат и како да ги интегрираат резултатите од нивното истражување во теоријата. Самата припрема и изработка на конечниот труд, магистерската работа, се обавува на еден интерактивен начин на кој студентот максимално може да искористи од знаењето кое го нуди професорот, од светската литература која е воопшто достапна за таа конкретна тема или за тој конкретен предмет, и кога на крај ќе го напушти Институтот за комуникациски студии, навистина да знае што научил и како може тоа практично да го примени во понатамошната работа.